Се викам Пане Емшов, учител во оваа село што го гледаме пред нас, Пепелиште. Во 1967 година, тогашниот директор на Институтот за фолклор, доктор Блаже Ристевски од Скопје, ме ангажира да собирам народен фолклор. Оттогаш таа пасија прерасна во нешто убаво во мене и до ден денеска тоа исто го работам. Сум поминал многу села, сум разговарал со многу луѓе и од нив сум запишал многу приказни, песни, легенди, преданија, пословици, гатанки, пцости, клетви и така натаму, се што нашиот народ низ вековите го создава. Во сите тие песни, што се однесува до песните, Гоце Делчев и неговата револуционерна работа нашла силен одраз и народот достојно неговата дејност преку нив ја одбележал и ја овековечил. Народните пеачи, кои што во последниот здив од својот живот беа несебично даваа се од себе, онаа што го имат во себе, да го пренесат на магнетофонската лента, а поготово со големо воодушевување и со голема радост и елан пеа песни за апостолот на македонската револуција и слобода Гоце Делчев. Од селото долу, леле, Турцина седнале, Турцина седнале, леле, Турци јаничари. И ја запрашале, леле, една стара баба. Кажи, кажи, бабо, мори, кои војводи беа? Кои војводи беа, бабо, сношти на вечера? Сношти на вечера, бабо, или на постела? Лел ме питаш, аго море, право ќе ти кажам. Право ќе ти кажам, аго без да те излажам. Мен ми беа гости, аго Гоце Делчев беше. Гоце Делчев беше, аго и Дамјан Груев. Они вечераја, аго и си кинисаја. И си кинисаја, Гоце, они да се борат. С Турци ќе се бијат, аго знаме ќе развејат. Знаме ќе развејат, аго знаме македонско. Посебна карактеристика на народната поезија и даваат варијантите на песните за македонските револуционери. Варијанти за песните за Гоце, скоро за секоја песна, има многу. Ние ќе ја претставиме песната „Црна се чума зададе“, една од најубавите и најпеаните песни во Македонија, која има повеќе варијанти. Црна се чума зададе там долу в Македонија. Кој ќе се јунак одбере чумата да ја изгоне од златна Македонија? Избрал ми се, изнашол млад Гоце Делче војвода. Оно иде в гора зелена, чумата да ја изгоне од златна Македонија. Првата пушка пукнала, Делчев го в гради ранила. В левата страна, в срцето. Дружино, верна, зговорна, вие ќе утре минете низ наша града Кукуша. Мајка ми ќе ве пресретне и за мен ќе ве попита. Вие ќе нејзе кажете: Делчев се, бабо, ожени за црна земја робинка. Црна се чума зададе, там долу Македонија. Там долу Демир Капија. Кој ќе се јунак избере, чумата да ја пропади. Од жал на Македонија. Избрал се ми се изнашол млад Коце Делчев војвода. Тамо ми Гоце загина. Некаде во 74-та година јас објавив 162 различни песни во овој зборник. Меѓутоа, денеска веќе располагаме со уште повеќе записи. Тоа зборува за завршениот лик на Гоце Делчев во претстава на македонскиот народ. Ние имаме во одделни случаи, за одделни песни, по 20 и 25 различни варијации, варирања, верзии на истата песна. Земете ја, на пример, „Црна се чума зададе“. Таа симфонија во музички поглед во македонското народно творештво. Таа песна, веројатно и најпопуларна, има и најмногу верзии. И што е карактеристично, секој пејач си создава своја варијанта, своја верзија, според тоа како го чувствува Гоце Делчев, како ја чувствува слободата и како си ја претставува татковината. Затоа и не е чудно што, да речеме, во една од тие верзии на „Црна се чума зададе“, пејачот, инаку од егејскиот дел на Македонија, завршувајќи ја песната дека Гоце Делчев загинал за татковината и кога ја споменува Македонија, тој издивнува и вели: „Ах, Македонија!“ Тоа „ах“ не е присушто за секој пејач, но во моментот тој пејач почувствувал потреба да ја искаже таа болка, тоа свое сопствено чувство, спрема Делчев, спрема погибијата на јунакот, но и спрема судбината на Македонија, разделена, разграбена и денеска само со едно парче ослободена. Голем фонд песни за Гоце Делчев во народната поезија заземаат оние во кои се опеува неговото загинување, односно неговата смрт. Народот со тешка мака ја прима веста за неговата смрт. Тажи по херојот. Со недоверба ја прима тажната и зла вест. Леле Јано, леле мил на ќерко, што те нема на порти да стоеш? Дома седиш, на Ѓергефо везиш, на ден тураш по 100 драма злато. На кој везиш свиленото знаме? Јас го везам на Делче војвода. Мори сношти ми абер пристигнало, че е Делче во борба загинал. Викна Јана љуто да си клне. Бог да бие сива кукавица, што закука три дни пред Благовец, та измами младите јунаци. Ај пушки пукат, турски глави паѓат. Ај бомби пукат, турски куќи горат. На 4 мај 903 во борба загина Гоце Делчев. Животот го даде за Македонија, Македонија слободна да биде. Македонија слободна да биде, земја македонска на Македонците. Од Шар планина до Егејско море и од Охрида до река Веста. Машко и женско се се расплака, се се расплака за Гоце Делчев. Се што е живо име македонско, се се расплака за Гоце Делчев. Нема го веќе наш Гоце Делчев, знаме да развеена Македонија. Ама на народот клетва му остави, за да се бори, да не се предава, за да се бори, да не се предава, македонско име да не заборави. Немој да плачиш, мој народ поробен, на клетата судбина крај ќе и дојде. Судбината твоја тогај ќе ја решиш, Македонија слободна ќе биде. Македонија слободна ќе биде, земја македонска на Македонците. Песните за Гоце се еден од најраспространетите видови во рамките на комитските песни од Македонија. Тие се пеат во сите македонски региони, а се неиздвоиви од целокупната песнопојска традиција на епохата од Илинден. Комитските песни во целина се појавиле во времето на интензивниот развој, културен развој во градовите, па затоа и тие ги содржат сите карактеристики што ги содржат и повеќе видови градски песни, односно ги содржат словенските елементи на мелодиските изразни елементи, но исто така ги содржат и влијанијата кои што биле евидентни од Ориентот и од европските фолклорни традиции. Независно дали се работи за првата група на песни, кога се создавале комитските дружини, или пак за песните по смртта на Гоце Делчев, тие подеднакво се разновидни како во однос на нивната формална структура, така и во погледот на скалите, тонските низи и на ритамот. Во голем број од песните се зборува за просторот по шумите, по горите и затоа многу песни се испеани во еден слободен ритам, со многу орнаменти и во нив е искажано едно поголемо музичко чувство. Во песните за Гоце, во периодот кога тој делувал по комитските чети, кога вршел мобилизација на населението, народот многу често пеел за неговиот живот по горите и планините. Ние овде се наоѓаме во едно село по име Горно Бошава од под Кожувјето, под планината Кожув, која што покрај Пирин планина е една од најопеаните планини во песните за Гоце Делчев. Во тие песни се поврзува повикот на народот за Гоце да тргни со своите дружини и да ослободи Македонија. Многу често мотивите се поврзани и со птици, со сокол, со кукавица и со сите други симболи што го мобилизираат народот на еден посебен поетски начин, а песната баш била во таа функција да го мобилизира народот во борбата за слобода, а по смртта на Гоце Делчев, опијувајќи го неговиот лик, исто така песните извршиле посебна функција како во поглед на естетското издигнување на вкусот кај народот, исто така и за издигнувањето на патриотските чувства кај помладите генерации. Оттаму и во денешни современи услови песните за Гоце сѐ уште наоѓаат една широка примена и се едни од најактуелните. Независно дали се работи за прослава на национални празници, независно дали се работи на приватни или друштвени веселби, комитските песни за Гоце Делчев и ден денеска се многу актуелни и радо пеани од целокупниот македонски народ. Дури песните за Гоце Делчев се најобработуваните во уметничка смисла од нашите композитори, а пак за актуелизацијата на темите поврзани со комицото и со ликот на Гоце Делчев се организирани дури и посебни фестивали, кои што на пригоден начин му го доближуваат ликот на Гоце Делчев и целокупната револуционерна негова активност и општо македонска револуционерна активност од времето на илинденскиот период. Па затоа, кога се зборува за песните за Гоце Делчев, се зборува за нешто што е на посебен начин вредно и достојно за почит, и се надеваме дека и младите генерации ќе се задоат со тој дух, со духот на патриотизмот и љубовта према својата земја и народ. На крајот, како заклучок, ќе ги цитираме размислите на академик Блаже Ристовски, голем познавач на делото на Гоце Делчев, кој во една пригода пишува: Гоце Делчев во песните е предаден најкомплексно, и како револуционер, и како човек, како знаме на револуцијата, како символ на народната чест и достоинство, како вера на Македонецот во неопходната победа на ропството. Гоце во претставата на нашиот народ се појавува како единствен наполно оформен лик во македонската револуционерна поезија, како примерен лик на борец за национално и социјално ослободување на својот народ. А ние само би додале: за таков човек и револуционер, народот и натаму ќе пишува и ќе пее. Клетви Турци, едно море најубаво, го фанале клети Турци, клети Турци, едно моме најубаво. Му врзале двете раце, двете раце наопаку. Му врзале двете раце, двете раце, двете раце наопаку. Кажи, кажи, лично моме, кај се крие Гоце Делчев? Кажи, кажи, лично моме, лично моме, кај се крие Гоце Делчев? И да умрам, клети Турци, јас за Гоце не кажувам. И да умрам, клети Турци, клети Турци, јас за Гоце не кажувам.